Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возлюбени во Христа Бога, браќа и сестри, Христос воскресе! Вистина воскресе! Христос воскресе! Вистина воскресе! Христос воскресе! Вистина воскресе! И радост ни донесе. Ја донесе радоста од записот што го читавме во Евангелието според Јован, во кое што е запишана најголемата тајна за Бога, но и за односот на човекот кон Бога и Божиот спрема човекот. Тој дел од најсветата книга, кога и да го читам, ми носи голема возбуда. Од една страна, на самиот почеток од читањето, дури и немир, па и страх, а потоа цврстина, сигурност, вистинско знаење за Бога и за човекот. Што е тоа што плаши, што е тоа што радува? Зборувам за првата реченица што денеска ја прочитав. Бога никој никогаш не го видел. О, Господи! Кога ќе подразмислиме добро, доколку се остане со тој дел од мислата што Свети Јован Крстител им ја кажа на евреите, се доведува во прашање севкупната наша вера. А тогаш во кого верувам јас? Во магла ли верувам? Ако никој никогаш не го видел, ако е неможно да биде виден, односно познат, во кого јас верувам? Или во што тогаш јас верувам? За веднаш потоа, светиот претеча Господен да не утеши и да ни каже дека само единородниот Син негов, кој е во пазумите на Бога Отецот, ни го објави. Внимавајте, во нашиот македонски превод е употребен најточниот збор, објави. Не просто ни го откри, туку ни го објави, зашто објавата е нешто повеќе од откривање, а во случајов таа е нешто повеќе од откривање, заради употребата на еден многу значаен глагол во грчкиот јазик, ексигисат. Тоа Владимир и Теофан многу добро го знаат. Ексигисато. Оттука произлегува именката екзегези. А зашто го употребуваме поимот екзегеза? Кога станува збор за најскриените содржини на Светото Писмо, најмистичните, најнедостапните за умот човечки, тогаш најумните во Светата Црква, под директно влијание на Духот Свет и од него научени, ги извлекуваат тие длабоки содржини, длабоки пластови, скриени зад зборот. А во што е сега Христос екзегета? Што тој ни открива? Што извлекува на виделина, а е недостапно за нашиот ум? Тој го екзегизира, тој го толкува Отецот. Зашто Отецот е во Синот и Синот е во Отецот. И нема нешто што му припаѓа на Отецот, а да не му припаѓа на Синот и обратно. Синот е тој кој што вистински го познава Отецот, оноа што ние никогаш нема да го познаеме, кога е во прашање природата на Бог. А токму тоа е тоа што останува за секогаш, за сите вечности, скриено и недостапно за човекот и не само за неговиот ум, туку ниту за неговото срце е пристапно, ниту за неговите очи, ниту за неговите уши, ниту за кој било друг гносеолошки инструмент за познавање на Бога и неговите пресвети тајни. Значи, единородниот син на Отецот, екзегет на Отецот, зашто е негова жива, но несоздадена икона. И само тој може да ни соочи со таа тајна на сите тајни. И еве, Бога никој никогаш не го виде, по природа, значи, по природа, и никогаш нема да го видиме, по природа. Ама веќе тоа е клучно знаење за нас. Го има, но не ни е достапен. Ќе треба низ сите вечности да растеме, да го постигнуваме растот од височината Христова. Гледајте сега на што мисли светиот апостол Павле кога ги употребува овие прекрасни златни зборови. И сега нормално ние можеме на оваа тема уште многу да зборуваме, но се плашам дека нашата денешна пасхална беседа ќе се претвори во теолошко предавање. Предлагам да застанеме овде, да му оддадеме слава и почит на нашиот воскреснат Христос, да живееме во најтесна близина и присност со Него. Та тоа што е тој за Отецот по природа, нека бидеме ние како живи, но создадени икони на живата, но несоздадена икона на Отецот, Христос воскреснатиот. Амин. За многу Господ.